Денеска сакаме да соопштиме нова одлука за штрајк кој е закажан за генерален штрајк кој е закажан за 14 ноември 2012 година. Писмено соопштение даваме до сите медиумски куќи да нема недоумици, да нема недоречености. Значи, Самостојни синдикат на клинички центри и други здравствени организации на Република Македонија, односно штрекувачкиот одбор и одборот на лекари, реши да ја повлече утужената одлука, врз основа на која е донесена за нас неприфатлива, значи времена мерка, со што тој судски процес станува беспредметен. Донесена е нова одлука за генерален штрек, врз основа на слабите преговори, односно преговорите кои не вродија со никаков плод до сега. Сепак, ние сме и понатаму отворени за диалог и за таа цел исто ќе ви доставиме и една спогодба која нудиме на Министерството за здравство, која е формална спогодба за начинот и динамиката на преговорите, кои овој пат се надеваме ќе бидат поуспешни и доколку се постигне некоја спогодба, прифатлива за двете страни, може и да не дојде до штрек. Меѓутоа, доколку немаме прогрес како до сега, веројатно ќе се стапи на закажаниот датум врз основа на одлуките донесени од органите. Бидејќи се известени сите директори на јавните здравствени установи за да се подготват? Значи, сите работодавци, сите директори на здравствените установи се и Министерството се известени благовремено, во рок, со доставени се до архивите на установите, така да не гледаме дека овој пат би требало да се наоѓа некоја бирократска причина за реакција од типот на суд.